Dali nekoj zemljo mila, dali nekoj pravo ima, sveto ime sveta crkva, da ti prodava. Dali nekoj zemljo mila, dali nekoj pravo ima, sveto ime sveta crkva, da ti prodava. Sram da nije, što napravite, zlatna zemlja, pusti pari, ja prodadote. Sram da nije, proleti pari, da mi presegna, vaši djeca, vaši ljuci, da me prokona. Почитувани слушатели, добар ден на вас, добар ден и на нашиот гостин, кој денес на нашата радиопрограма го имаме и на социјалните мрежи на Фејсбукот, нашиот почитуван Сотир Костов, кој често пати сум го представувал пред вас, тој е еден од јавните обвинители во Македонија. Меѓутоа сега мислам дека е во пензија, но и еден од активистите, национални активисти во Република Македонија, кој подолго време се занимава со македонското национално прашање. Господине Костов, добро утро на вас и добро дојдовте на Македонската радиопрограма. Добар ден за вас, Фицо, и добро ве најдов. Добро е, убаво ме пред време ме пензионираше, ама тоа и не е така лошо. Година водам во пензија, па така да се спремаме, да речиме. Добро. Јас сметав дека не ја вршите се уште работата како јавен обвинител, бидејќи беше... до одавна, 30 години веќе. Да, на тоа мислев, се извинувам. Најнапред... Тоа беше во младоста. Да, најнапред, видете,
денес најверојатно ќе имаме по-жешка расправија или интервју. Најмногу што мене ме мачи, еве како македонец, ајде и да бидам и како новинар или како што да бидам во овој момент. Абе, кога ќе се ослободите вие од она граѓани на Македонија? Кога ќе се ослободите? Ќе кажете ли еднаш македонска нација? Ќе кажете ли македонски народ? Па види, прашањето ти е убаво, директно во плексус. In media res би рекол јас, во центарот на работиве. Видете, тоа е до свеста. А инаку, кога ќе се ослободиме? Па ицо ќе се ослободиме кога ќе осмениме уставот. Овие правно-политичките терористи насила го менуваа. Ние очигледно што почитуваме право, што почитуваме уставен систем, политички систем, ќе чекаме да собереме двотретинско мнозинство, поточно опозицијата, што сега е во собранието, на високиот законодавен дом, да дојде на власт, па ако смогне храброст, а сигурно би требало да смогне бидејќи ќе ја поддржиме, конечно да си го вратиме концептот на национална држава, на унитарна држава, и тогаш ќе можеме да зборуваме за нација, македонска национална држава. Знаете, тоа го изгубивме во 2001 година, кога терористите преку ноќ го симна терористичкото дело и облекоа дело за борци за човекови права, и натаму приказката ти е позната и на историјата е јасно што ни се случи. Така да не знам, ја мислам ти ме патиш мене, јас и во моите настапи и во моите колумни употребувам национално, нација, македонска нација. Баш деновиве се бавев со една тема македонци, Македонија, македонизам, за жал на македонци им го објаснував тоа. Така да ја не патам од тој комплекс, ама ти си во право, да, ти си во право, нешто многу граѓанско општество, држава, не лажеа, живот ке имало за сите, делеа со некои чудни мерки живот, тие одеа високо. Господине Костов, јас кога прашувам, тоа не значи дека се однесува на вас лично, персонално. Ќе прашувам и понатаму, еве сега, позади мене го гледате сонцето од Кутлеш, така? Да, го гледам, а еве и јас го имам. И државното знаме и сонцето од Кутлеш. Сега пред малку зборнавте за опозицијата, за ВМРО-ДПМН. Да. На изборот на председателот Мицковски, абе како ни еден не се осуде од джепот да го извај вака, да го извај сонцето од джепот и да речи еве го извадов ова во знак на македонизам, на она што пишуваше. Како тие 500 души сите беа така натерани и советувани, од еден до последен да размислуваат исто и само со сонцето, со државното знаме и ништо друго. Зошто е тоа така? Зошто? Не би знаел да ти го кажам тоа. Зошто во затворена просторија да не можеме и символот национален да се окажеме? Значи ли ние дека сме од 95-та година со знаме она на овој на Грчев? Види, Ицо, вака е работа во стојат. Не знам дали си приметил, добро, последните месеци не излегувам во јавност, имам причини зашто тоа го правам. Во фамилијата имав болни од ковид, па ми починаа некои, така да почувствува дека е време малку на семејството да ви прости мое сочувство. Да сте ми вие живи и здрави. Ама ако се сеќаваш на сите мои настапи, ја на реверот на моето палто или на мојата блуза секој пат имав звездата од Кутлеш. Тоа е мој личен, мој персонален став и не може никој да ми го одземе. Сега да те подсетам, законите кај нас ги донесоа овие терористиве политички на влашта се и забранија употреба, ако се сеќаваш, во државни и службени употреби. Сега не знам како го они тоа толкуваат, па предпоставувам, ама не сум сигурен, и затоа се помалку го гледаме тој знак да го употребува и опозицијата, ама да бидам искрен, не сум сигурен, а и не сакам јас да донесувам став за тоа, не сакам јас да судам од причина што едноставно тие треба да си го кажат тоа, а во последно време се трудам и малку да се дистанцирам од причина што не сакам да им сметам. Знаете како, моите ставови се антинатовски, ја никој пат не
војната политика на НАТО и не сакам да сметам на опозицијата која ја почитувам, со која 30 години сум работувал и пати дистанца се само со цел да не им наштета како антинатовец. Ете така, тоа е мојот одговор. Пукај па натаму и цел. Добро, така половината од стомакот ми се испразни сега, да одиме понатаму. Ајде. Преспанскиот договор, пред да одиме на она актуелното денешно, Преспанскиот договор сега е во сенка фрлен или е во аут, се игра сега второто полувреме. Се откажаја и опозиција, и позиција, и влада. Никој се Преспанскиот договор се смета дека е прифатлив. И дека е добар. Знам дека исто мислиме, не е во сенка Преспанскиот договор, малку се разликувам ја, ама мислам дека и ти тоа го мислиш. Баш напротив, сега е многу актуелен, го користи другата, третата страна, бугарската страна го користи. И сака да ќари на Преспанскиот договор она што е запишано, а интерпартес меѓу две договорни страни, што ја не го признавам, јас со индигнација го одбивам тоа, нити сум го признал, нити некогаш ќе го признам, мене ми се бурбати во стомакот што го споменуваш ти, кој ќе ни текне како на еден безобразен, на едно крајно безобразен начин, ни го сменија името против волјата изразена на народот на референдумот. Значи, да се подсетиме. Море протестиравме пред собрание, море колку знам ти беше таму, море не третираа како терористи, море не затвара, море со не знам какви куршуми овие не мала, со шок бомби, со солзавци, море пасоши одзимаа, море не судеа и така натаму. Ја не се откажувам уште. Кад тат некоја генерација поспособна од нашата, ќе го врати името. Јас сум оптимист, бидејќи не можеш нешто на некого да му земеш што од искона му припаѓа и што никој друг нема право на тоа име, бидејќи никој не се нарекол македонец сем ние. Никој својата територија не си ја нарекол Македонија, сем ние. Околу нас хиените што сакат да преземат и име, и култура, и традиција, и историја, и јазик, се од исток бугарите, од југ грците, од север србите, од запад албанците, и таму нема ни М од Македонија, ни М од македонец и така натаму. Ајде да одиме. Не е затворен. Да одиме. Договорот не е затворен, а договорот ќе биде соборен, кога не знам, верувај ми, ама оптимист сум дека ќе биде соборен. Добро, сепак мене повеќе ми наликува борба за фотели, отколку Да, во правост. борба за. Го има и тоа, па види сега. Јас сум аполитичен тип, јас сум 30 години околу политиката, ја анализирам, аналитичар, јас сум работен на избори, изборни кампањи, пишувам еден ал книги, напишам. Во избори водам штабови, поставувам стратегии и така натаму, ама ја не спроведувам политика. Ја немам политички амбиции, ја не знам да го кажам тоа чувство какво е. Ниту пак имам амбиции. Ме прашувале, ќе се кандидираш за ова, за оно, не, ни случајно, никој пат. И така да, убаво го кажуваш ти тоа, ја тоа чувство не сум го почувствувал, да, сум сакал амбиција за професионален напредок, сум напредувал, сум паѓал од врвов доле, кога ќе дојдат едни, ќе ме симнат, ќе ми дадат отказ, како што 2017 ми дадоа, тоа сум го почувствувал. Не знам да го кажам. Зошто ви дадоа отказ? Па не знам, до ден денес не знам. Ги се вратив ја, правото беше на моја страна, јас се вратив на работа. Мислам ги добив, ама финтата е што во мојот наслов, знам дека кај нас така, јас изгледа премногу под наводници на медиумите лајам за некои работи. И тоа, ама добро, тоа е зад нас. Ја не сакам лично да го истакнувам тоа, ја не правив драми од тоа, јавноста не го разбра тоа, но сакам ти кажам тоа чувство, јас го немам, Ицо. Не знам кај тебе како е. Да, јас го донесов ова прашање затоа што следува следното. Во мојата објава на Фејсбукот напишав дека прогласот на интелектуалците за македонско-бугарските односи
можно ли е обединување на левичарите и десничарите од научната фела? Па добро, многу интересно, да не речем дури реторичко, мора езотеричко прашање си постави за левица и десница. Ти честитам. А ја малку поинаку го поставувам тоа. Види вака сега. Тоа е голема тема, не знам, ќе гледам да кратам, не знам како ни е времето. Значи, почитуваницо. 30 на минути имаме, да. Вака, да се разбериме, значи. Не може луѓе, пази, не сите 13, ама добар дел од нив, што и до ден денеска признаваат промена на името, молчат за договорот од Нивица, интелектуално да не обединуваат. Инаку, темата им ја убава, малку подзакасниле, јас велам. Ние веќе се обединивме, Ицо. Ицо, да те подсетам, ти беше организатор, еден од организаторите во Австралија, 60.000 луѓе кои се дигнаа, па подпишувавте петиции, па меморандуми подпишувате. Па да те подсетам, пред тоа негде процесот почна 2009 со Македонски манифест, кој денеска и јас сум член таму, па со Македонскиот манифест, па со Македонската платформа. Па потоа, да се подсетиме, ајде да дојдеме малку во денешно време. Групата историчари пред 2 години што се јави, групата лингвисти што се јави, оние ја зоврија работата, оние го разбудија македонскиот народ, ја им честитам, и тоа некако природно, пред да се затвори па групата 200 на Ванковска, би рекол, која собра 16.000 подписи, море кај вас Андонов, Илија собираше подписи 10.000, море Чашуле се бореше од Австралија, море Росокли од Америка, море Македонската мрежа, ајде да се сетиме обединета, море трчевме го, организиравме СУМ, сите за унитарна Македонија, и сега некој кој го преспа сето тоа, ние јадевме од полицијата и ќотек, и палки, и пендрици, би рекол, ни пуштаа шок бомби пред собрание, не растерува, да не ги забраваме и овие групиве спортски, навивачки, тие се обединуваа и патриотските друштва, и сега некој, ајде да не постмортем, нема да речеме, ама постфестум ќе речем. Постфестум ќе не обединуваат. Проблемот е што дали тие луѓе треба да не обединуваат, кои не разединија, кои не крстија националисти, клеронационалисти, насилници и терористи и хулигани. И сега, немам скруполи, и ќе кажам, сега нас треба Герчо да не води и да не обединува. Почитуваниот Гер, па не иде Геровски, па не иде таа работа. Јас само ради тоа се противам, ама ако сега им текнало, нека се обединуваат, ја денеска ќе објавам 3-та колумна поред на таа тема. Насловот, мислам, ќе биде мојата пресметка со нив. Тоа е еден наслов од книга есеј на Мирослав Крлежа од 1932 година, и ќе им кажам, дечки, јас, мада и кажав и у претходната колумна, јас не сум интелектуалец како вие што го сваќате тој поем, и мене ми е поубаво сам, и можеби некој пат сум повеќе во право сам, отколку наспрем вас. Со ова сега не сакам да сватам дека јас правам раздор. Не. Раздорот го направија тие 2017-2018, кога прво се подпиша договорот, потоа се поништи волјата на народот на референдумот изразена, не сакат промена на име заради влез во ЕУ и НАТО, и кога насилнички се смени уставот. Значи, во тоа е проблемот. А инаку, лично мислам дека они не се ни во тек. Не се ни во тек. Ја дури, можам и пред време кај тебе да објавам нешто, ние веќе подолго време работиме една група. А ќе речам македонци сега, нема, пошто мислам дека е непопуларно сега да си интелектуалец после ова објава на групата. Иначе за дватројца таму луѓе имам и добро мислење, значи не сакам сите да кажам дека се такви или онакви, ама ние подолго време работиме и со наши духовници, и со наши уметници, и со групи уметнички и експерти на стратегија за културно, духовно, политичко, економско обединување на македонците на Балканот, Европа и светот. Еве ќе ти ја покажам дека не блефирам, само не знам дали се чита. Погоре малку само, погоре. Така, добро, задржи го. Малку е
замаглено, ама добро, не е битно, не е битно. И сега вака, ние веќе сме подалеку од идење со ово обедување, значи ние веќе суштински, физички сме се обединувале, па сега ги кажам вицо, вие пламенот на македонизмот го запаливте во Австралија, во Канада и во Америка, па и не засрамивте, бе. Ја од тогаш не можам да ви простам под наводници, бе. Јас сум љубоморен на вас, бе. Вие собравте 60.000, ние можехме 600 луѓе да собереме, за да го одбраниме името и Македонија. Тука си во право, кога вие иако ја од вајка да ја признава македонската заедница, популарно наречена диаспора, сум против ова законот што го сменија за да не се избират луѓе. Едноставно што мислам, македонец било кај да си еднаков. Имаш право за својата држава. Сега вие не може да ве бираат ради тие X причини, а може вашите пари да ги користиме кога ги праќате на своите близки. Па не само тоа, добро, види, албанците дојдоа во Кичево па го изгласаја Техари по трет пат, како тоа? Па добро, они си се добро организирани. Ама они не гласаат као диаспора, они гласаат као македонци во Македонија. Јас ја зборував во организирање на македонската заедница во Австралија, во Канада, во САД и така натаму. Добро, ајде да одиме понатаму тоа што ме интересира. Имаше на мојот пост професорката Билјана одговори дека нема лево ориентирани и десно ориентирани научници. Јас знам дека во Македонија има такви кои ги бранат. Ако се гледате Билјана Ванковска? Да, ако вие ти кажам, изузетно ја почитувам и денес во колумната и ја спомнувам, ама ти си во право. Има, валјда таа мислела, ја читав колумната во Нова Македонија, ама и памтам што пред 10 години таа има изречено нешто, тоа е како она го сваќа поимот интелектуалеци во сарторовска смисла на зборот, значи ангажиран за неправда не нему направена, него воопшто направена во заедницата, на локално ниво, на државно, на општествено ниво, и човек кој сака да помогне да се разрешат работите, да нема неправда, да има мир и да има благосостојба. Па не, јас мислам дека професорката тоа што го мислам и јас сака да каже дека научник е научник и не треба да е лево или десно ориентиран. Меѓутоа, ти прагматично збориш, ти кажуваш, имаш такви научници во ова власт. Имаш научници во претходната власт. Да, апсолутно имаме Драги Георгиев, кој е претседател на комисијата за предавство. Да. Историчар е, директор е на Институтот за национална историја. И каков тој е историчар кога тој ги подпишува, ја подпишува со двете раце историјата на македонскиот народ. Та не е наука. Јас со тие луѓе, знаеш кога завршив? Кога објавија пред, мислам, 2 години, 3, дека за 4 битни прашања за македонската историја се согласиле со бугарите, а тоа прв го објави Заев и почна цар Самуил, браќата просветители Кирил и Методи и така натаму. Така лесно продавате, за мене не постоите. Тоа не се историчари, да ме простиш. Тоа се луѓе што ги платила политиката, ги политизирала и во нечи интерес да ја скрнават историјата. Значи, тоа се луѓе кои фактите историски не ги земаат во предвид, тоа се луѓе што, ако сакаш да знаеш, ревизионисти се тоа. Сталинисти, ревизионисти, кои сега во интерес на бугарите ќе ни прават нова историја. Извини, јас тоа не го дозволувам и јас со нив расчистив пред 2 години и нешто повеќе. Така, ајде да одиме на актуелното 5+1. Едното се реши од тоа. Многу малку од македонската јавност знае што значи она што се откажа и пратија писмо во Обединетите нации само со Северна Македонија, без Република Северна Македонија. Тоа значи дека Северна Македонија територија веќе е деградира од република, од држава на некаква територија. Да. Види, како прво да се разбереме, ние сме сведени на концепт на територија од грците, а не на етнички поими на државна творба, значи, како Македонија. Тоа ни го направија грците, Заев,
кога во Преспа и овој министерот кој сега изиграва поголем патриот и од тебе, и од сите македонци во Австралија, и од мене, и од сите македонци во Македонија, и сега ни кажува дека овие ќе не издале. А што правеше тој 4-5 години, да те прашам? Значи, и сега вака да се разбериме. Јас лично мислам... Зборувате за Димитров? Да, за Димитров, за да извини што не го спомнам. Иначе ја не се плашам никого да спомнам и за добро, и за Арно, и за било што. Ја прво вака сега. Ја не би зборел ни за 5+1, ни за 4+1 и верувај ми не зборам, додека не знам со факти инфлагранти некој да ми покаже што е тоа. Зошто до ден денеска го кријат одговорот на тие 5+1 нашите политици и бугарските политици, ја ви прашам. Зошто бугарската страна знае кој е одговорот, а ние не знаеме? Кога ќе го чуеме тој одговор, а јас знам дека е катастрофален, јас можам да го дискутирам тоа и со индигнација да го одбијам, иако и сега го одбивам. Значи, каква е таа добрососедска политика? Заев ни вели, кога ќе дое време ќе ви кажеме. Човекот замина, новиот премиер очекував, го познавам лично, ете, мислам дека не е човек без корен, ама ме разочара од првата средба со Петков, не ни кажува бре што е тоа 5+1. И сега едни нагаѓаат вака, во едно студио се зборува едно, во друго телевизиско друго, и ние неми посматрачи ги изиграваме. Не бива таа работа. Дали имате некакви сознанија што се тие 5+1? Еве, едното е решено. Не, имаме, види. Ако за јавноста, сакам за Ама не, ја немам сознание, ама ја она што го слушам, ама не сакам да го коментирам. Пази, еден издишнат политичар, нереализиран председател и амбасадор, Рококо Фрчковски, вели дека тоа било Рококо, дискусија се било готово. А што е тоа се готово? И кажува, не секирите, све е окей, у Обединените нации е веќе пишано. Не, ние изгубивме Обединените нации. Ние сме таму запишани. И ние нема што сега да кажуваме. Најубаво се изрази овој претходниот премиер на Бугарија, кој рече, сега мирно спиите, не се секирате, македонците не напаѓаат, Банско е наше, ќе се скијаме. Па ние кого сме нападнале, бре, Ицо, дали бугарите, дали грците, дали албанците, дали србите, никого. Нас не напаѓале, ни откинувале од кивото. Значи, ево, гледаш, ја избегавам да го зборувам тоа, бидејќи не сакам нагаѓање, а ја ти тврдам дека е тоа за историјата, јас ти тврдам дека е тоа за учебниците, и јас ти тврдам дека и има нешто многу подло за јазикот. Има. И кријат од нас. И сега они ќе не изморуват. Во даден момент, како што него, да ми простеш, до балчек од пик на сонивица, ќе се обидат да ни го направат и со Бугарија. Не, нема да се слушате. Тоа ти тврдам, од причина што народот веќе е на штрек, што би рекол покојниот Андреевски, и нема да го дозволи тоа. Сите сме веќе обединети. Алката што недостасуваше Ману, ја имаме веќе. Имаме одговорен председател. УКИМ го имаме. МПЦ ја имаме, донесува платформата е солидна, убава, и ја мислам тоа е платформа и таа фактички не обедини нас. А не сега геровистите ќе не обединуваат нас. Ние сме веќе обединети, само треба да го одбраниме тоа, да ти кажам. Само треба да го одбраниме. Ајде, така да извини што ти не можам со сигурност ти тврдам што е 5+1, јас сум човек познат по тоа што не шпекулирам. Така, јас само врз база на факти зборувам. Запишав овде Северна Македонија плюс 4 спрема 4-1 како некој фудбалски резултат. Не знам, беше родом од Кочани, беше така ја? Кочани. Да, имам играно против Осогово. Браво! Да. Браво, со која екипа? Кое време? Може би сум бил јас тогаш. 78-9 со Транско. Таман, на студии тогаш. Тогаш едно од подобрите екипи имавме од Согово. Да. Сега, ова го споредувам со новиот премиер Ковачевски. Тој Ковачевски во споредба, фудбалски да го споредам, со политиката е како да игра во општинска лига некаде, во тие селски или во паркот. И каде сега тој ќе се избори за овој резултат 4+1, кога човекот никогаш не бил
политички активен, како тој човек ќе игра Бундеслига, како тој човек ќе игра во лигата на Англија, ќе се состави со тие видни личности, јаки политичари, премиери, од каде тој капацитет човекот го нема едноставно, го нема тоа. Види, до посетата на Петков, ја мислам дека треба да му дадеме шанса, нов премиер, ново лице во политиката, да не речам во пеколот. Го знам како менаџер, како човек од невладиниот сектор, кога сме работеле 2008, 2009, 2010, помагал на невладиниот сектор и мислам дека има право на шанса фер. Ама, кога видов како го прими Петков, кога видов не сака да изговори македонско малцинство во Бугарија, кога видов не сака да изговори македонски јазик, не правам муавет. Готово мислам као тебе. Значи, не сакам муавет да правам. Јас да бев некој фактор во оваа држава. Прво што ќе направев, нашите македонци од Бугарија што не ги прими председателот, ќе направев да бидат примани и во собрание, и во влада, и кај председател. Петков е тука да знае дека ние имаме прекрасен однос, дека не се делиме на македонци in и out, и тие ќе беа присутни. Ама јас да бев некој фактор. Ја нит сум фактор, нит ќе бидам некој фактор. Тоа што го направија, кај мене немат ни легитимитет, ни политички дигнитет, и да не зборам понатаму, си ветив ова година нема да употребувам лоши зборови, да етикетирам, пошто и не сакам да бидам етикетиран, ама го изгуби дигнитетот преку ноќ и тој и председателот. Кога го стекна тој нету стекна, како не го познаваме, јавноста не го познава, човекот излезе како... Да, во политиката не го познаваме, ти реков ја го познавам. Сигурно излезе како положав на роса. Се плашам да не е тоа некоја одна предоговорена шема, бремето што ни го остави Заев, тоа што не го испорача на бугарите и на ЕУ, некој друг да го направи, изборот гледаш како беше, без чукање кој е зрел, кој е искусен, кој има емпирија, кој има експертиза политичка, економска, финансиска, го избра меѓу таму не знам колкуте и едноставно сега тоа е тоа. Таа влада е нелегитимна, таа влада не е бирана на избори, таа е рекомпонирана, таа фактички тоа е старата влада на Заев, само има new face, вие ви рекле таму во англиското подрачје, значи малку со ботокс ли не знам со што малку е лицето е приуредено. Ама тоа брзо паѓа, тоа се распаѓа. Двете влади денес имаат состанок зад затворени врати. Ќе даде ли македонската влада фалиментото? Пази сега. Сеќаваш ли кога премиерот или кандидат се уште беше, составуваше влада во Бугарија, каков јавен пренос направија за да ни покажат каков е нивниот однос кон македонското прашање, кон Македонија. Тоа беше една транспарентност, едни камери. И знаеш што видовме тој ден? Нешто го држат истото стојалиште од платформата на Националното собрание во Бугарија. Не го вика и го надградуваме. И сега нас малку не замањаваат со ова економија, со изградба на пруги, авионски линии. Не, ние немаме таков проблем. Азирски многу добро им одговори нашиот председател на коморите. Вика, нам не ни треба ни устав, ни ништо друго, ние само сакаме да ни создадат услови, ние да соработуваме и да донасаме профит за оваа држава. Ќе подпишат ли нешто зад затворени врати и зошто? Сега да се надоврзам на тоа. Сега ќе има зад затворени врати, каде е тука транспарентноста? Каде е интересот на Македонија да видиме во туѓа држава како ни се крои судбината, историјата, јазикот, културата. Така да срам и арам да им е било што да договараат, ова не е мириса на добро, самиот факт што сите групи, да ми просте, не знам кои, се албанизирани, значи, може би имало и внатре отпор од македонци, не сакале да ги водат, да ги координират, не ни се пишува добро, да ти кажам, не ни се пишува добро. Ама знаеш како, убаво кажува Клетников, Господ е голем и помагал на Македонија,
Па ако не можевме ние, тој ќе и помогне и јас верувам дека овој пат нема да дозволиме да се случи таа историска национална катаклизма. Добро, ова наликува како на пост-илинденско време во Македонија. Единствено тука веројатно можеме само признание да оддадеме на Омо Илинден Пирин и на Омо Илинден, особено Стојко Стојков и македонците во Пиринска Македонија се најактуелни сега во Европа и во светот. Со тие тужби 12 ги добија. За мене секој пат биле актуелни, интересни мои македонци, твои победија. Они пази кој комплекс ние го имаме. Они ја победија Бугарија 17 пати во Европа, во европските институции. Ние бе на наш терен, на тук терен ни победија, да речеме, на неутрален. Ние на наш терен не можеме да победиме и се плашаме она твоево што кажува 4-1, 5-1 да не биде пораз. Значи, за мене од секој пат биле големи македонци. Ја сум имал прилика да истражувам малку во Пиринска Македонија. Таму е опасно да си македонец. Има многу македонци што не смеат ни м да изговорат од македонци. Да. Ама, ајде да не прејудицираме, така да за Омо Илинден, за сите наши македонци, лаик. Браво. Да, тие најкомпетентни испадна, најдобри и мислам најборбени. Храбри патриоти, што велат бугарите на открито им кажуваат во очи. Да. На открито им кажуваат дека овие нашите се народно одродувачи. Владата на Северна народно одродувачи се одродуваат од народот, наместо да го представуваат тој народ што ги избра, оние фотели што ги носат. Понатаму ме интересира кога е во прашање сега ова фудбалското 4:1, бидејќи Сотир, јас сметам дека не само јас, кај мене реагираше уште во моментот реагираше Чепреканов и Чакарјаневски и други историчари, мои другари, дека сведени сме веќе сега на територијска област, на некоја област, на територија со Северна Македонија запишана во Обединетите нации. Да. Многу малку тоа го разбираат нашиот народ, дека ние сме веќе деградирани од држава на територија која еден ден може така се подели лесно помеѓу Бугарија, Албанија или пак Србија и така натаму. Кога сега во прашање се Милошевиќ Мицотакис договорот, сети се. Договорот Милошевиќ 92 година, да. Така, да. Мене ме интересира дали ќе се изврши овој притисок, се врши врз Македонија од Соединетите Американски држави и од Европската Унија и го сведија и ова 4:1, 5:1 на билатерални недоразбирања или решавање на проблемот. Ние немаме никаков проблем билатерален со Бугарија. Да, се согласувам со тебе, Вицо. Ви сега, ќе ти одговорам фудбалски. Гледам 2-3 пати го загатнува што со фудбалскиот речник. Да те подсетам, пред година и половина или две, не знам точно, Германија ја победовме на нивни терен. Чином 2-1 беше. Да. Многу одамна, ја и ти многу памтиме, ама пред 20 на години можеби, на англичаните на Вембли им дадовме гол од корнер. Така да, знае Македонија да изненади, мене тоа ми кажува, иако сме мали, ама од време на време проработува кај нас пркосот, а сега ако не проработи, не знам кога ќе проработи, употребувам токму тој збор пркос, заев ги менеше луѓето во владата, во инспекциите, кажуваше, не признавал пркос. Па него во октомври на 31 кога ја изгуби катастрофално, го победи македонскиот пркос, Ицо, да те подсетам, и мислам дека нема така глатко да им оде таа ревизионистичка политика. Мислам дека овие, како да кажам, политички дервиши или, да не речам, морални џуџиња во политиката, ќе изгубат, да ти кажам, затоа што гледаш како ѓаволот крст бегат од предвремени избори, а да беа коректни,
да сватеа дека веќе се распаѓаат. Паметен е Заев, што мислиш ти? Заев од никого не паде, но он кога му беше најтешко издржа, кога му се дигавме со не знам колку илјадници луѓе по митинзи, и току сега преки ног си замина. Така да, мислам ќе дојдат подобри времења, не знам, имам некое внатрешно чувство колку е опасно дека и толку ќе успееме да не дозволиме да не побугарчат. Бидејќи тоа е целта. Значи Добро бе, Сотир, вака ме интересира, полека ми зборуваш, како може ние да се одбраниме кога веќе со Преспанскиот договор имаме национален театар, имаме национален ансамбл, имаме национална ова, национална тоа, а од друга страна немаме нација, туку имаме граѓанство. Како? Види ти кажам сега, можеби малку тука се разликуваме. Јас и ти од преска употребуваме Република Македонија, не ја спомнуваме она на С буква, или кога мораш, ево ти како водител, да ме насочи со прашање и така натаму. Си збориме за Кутлеш, си збориме за нашето национален знак, символ и така натаму. И ако прошеташ низ Македонија, ќе видиш дека и стотици и илјадници како тебе и мене така конверзираат и комуницираат меѓу себе. Нас ќе не одржи традицијата. Нас ќе не одржи македонското во нас, нема да дозволиме да се изразуваме како тие што сакат. Ја сепак се уште среќавам кај оние железниви шакти македонски сонца од Кутлеш, не се сите ишмирглани да кажам. Така, и едноставно сега нашата мисија е тоа. Ја и ти денеска ја извршуваме. Со збор, ја имам слоган, 3 години го водам. Значи, со збор и непокор македонствуваме. Јас и ти зборуваме за Македонија, за Република Македонија, за македонски интереси, национални, за македонски јазик, култура и така натаму. Ја и ти не збориме за скрнавениот устав и за она име кое е магарешки, срамно и никакво. И наш само тоа, ја така ги воспитувам децата, еве сега ќе почнам и внучињата ми растат, ти истото го правиш и такви стотици илјадници луѓе го прават. Традицијата не одржала. И виде се разбереме, да не заборавам за крајот. Значи, наша интелигенцијата не одржала, да те подсетам, не одржал селанецот, низ вековите зборува, не одржал попот, ги беселе, ги черечеле, ги раселувале, ги убивале, живи ги закопувале, гробиштата им ги префрлале, гробовите им ги префрлале. Дури потоа дошла некоја интелигенција, па уж од старт била разединета. Ама како така, оној македонистичкиот дел од интелигенцијата си ја заврши работата, па преку Разловечко востание, Пејанечка република, Кресна, Илинден, Аснов ни направија република. Па ние таа македонска приказна, за тој македонски бренд од искон до вечност, ќе ја прераскажуваме на нашите и сегашни и идни генерации и ќе обстоиме. Ова не е идеализирање, ова не е романтично сваќање, напротив, верувајме, јас сум уведен дека е прагматизам. Добро, сметаш дека ќе се вратат со наведнати глави овие од фудбалската екипа на Ковачевски? Со наведнати глави? Не, они ќе ни излажат. Види, они, како што Еуфорија Петков направи во Бугарија, дека победил во Македонија, ја ти тврдам, они сега ќе објават 10-0 за... Ја велам за бугарите. Они се многу големи пиаровци. Ама ние го гледаме тој пиар дека е шуплив, дека не чини. Тие ќе ги поместат нивните национални црвени линии од Боже сад. Ицо те молам, ти што си по струка историчар. Ба добро, јас прашувам за слушателите. Ја да знам, ама Ицо, ама бугарскиот кнекс 152 години е за бугаризација на Македонија. Кнез, мислам на сите кнезови од она 1878, 144 години. Бугарскиот екзарх од 1870, значи колку 152, 154 години до денес
да си ја лапнат Македонија. Бугарските влади сите до една, историографијата, има само еден светол момент, период на културната Ѓорѓе Димитров, да. која беше независност и иначе се против, сега ја уедно верува. Има прогресивна бугарска јавност и експертска, и стручна, и културна, и јавна, сега за сега се во малцинство. Ама полека продираат и кажуваат дека некој ја фалсификува историјата и врши ревизионизам. Ја верувам во тоа. Само треба да го докажеме. Само треба на јавноста македонска, европска, балканска, светска, на виделина да изнесиме кои се фактите. Дека постоеле, дека јас и ти сме имале и родители, и дедоси, и прадедоси, и прабаби, и се уште ги имаме во нашата меморија колективна и лична, и дека од нив никој пат не сме се откажале. Само така победуваме. Ја мислам дека ги победуваме. Сега може би малку преоптимистички. Ама знаеш како Исо? Кој мислиш дека Тито ќе падни преку ноќ, дека и Груевски ќе падни така брзо, дека Заев ќе си отиде после 4-5 години, ама сите тие се минато. Јас ти тврдам и Петков и ова влада ќе бидат минато, и ова наша октруирана влада ќе биде минато, и ќе дојде некоја конечна, што велиш ти, национална влада, да се знае дека ќе работи за македонската кауза и македонската историја, традиција, култура, јазик. Добро, јас ви благодарам многу за времето, интервјуто и сите податоци кои ги кажавте за нашите слушатели на македонската радиопрограма, и верувам и јас исто, за тоа што не можеме да се откажеме од тоа што е наше, што е моје. Ви благодарам многу и до Честа беше моја, Ицо, ти благодарам. И до некое следно гледање, јавување, разговарање за нашите македонски работи. Да, така вие, јас сакав уште синојќи сноушки да ви се заблагодарам што фудбалски од прва така, денес така го започнав интервјуто фудбалски, од прва јас прашав, а господинот Сотир Костов рече одма прифаќам, тоа многу ме бендисува од личности како вас. Благодарам. До слушање и до гледање. Ајде, се гледаме во некоја следна прилика. Чао.